е дека ВМРО-ДПМНЕ во првиот круг ќе победи во Кисела Вода, во Газибаба, во Ѓорче Петров, Аеродром, во Охрид, во Ресен, во општина Градско, општина Јагуновце, општина Василево, општина Радовиш, градоначалник исто така ќе задржиме во општина Штип, добиваме градоначалник во општина Струмица после 20 години, градоначалници исто така ќе имаме во општина Босилово, општина Вевчани, општина Ново Село и убедлива победа во општина Прилеп. За преостанатите општини се обработуваат сите податоци, иако и овие споменати општини, ќе напоменам, ова се прелиминарни резултати, каде што тенденцијата укажува дека би ги добиле градоначалниците во првиот круг. Уште во првиот круг. Не го прочитавте Скопје, кои се очекувањата за главниот град? За Скопје очекувањето е дека ќе имаме убедлива предност, нашиот кандидат би имал убедлива предност, но само прашање е дали ќе се успее, неколку илјади гласови можеби ќе одлучуваат дали ќе имаме успех и добивање на градот Скопје во првиот изборен круг или можеби ќе недостигаат неколку илјади гласови за да се оди во вториот изборен круг, но во секој случај разликата помеѓу првопласираниот Орце Георгиевски и кој да е второпласиран ќе биде недостижна.